првично направениот целосно електричен спортски автомобил Jaguar создаден за видеоигра е лансиран пред повеќе од една година. Jaguar Gran Turismo Coupe е изработен да функционира во виртуелниот свет во играта Gran Turismo веќе се покажа како многу успешен, повлекувајќи геймери со својот радикален дизајн, инспириран од наследството, внатрешноста насочена кон возачот и извонредно возење и ракување. За тимовите од Jaguar Design, SV и Jaguar Racing Vision GT Coupe представуваше само почетна точка за развој на Vision GT SV. Тоа беше можност да се процени се што може да ги подобри перформансите за да биде електричен тркачки автомобил. Основно за тој процес беше деталната анализа на повратните информации од геймерите од видеата и форумите преку интернет. Ова тестирање во виртуелниот свет во комбинација со многу часови зад воланот има возможи на тимовите за дизајн и инженеринг да утврда точно како да се оптимизира Vision GT SV за да се создаде совршен тркачки автомобил за видеоигри. Поред изјавите и ентузијазмот покажани во студијата, по се изгледа дека може да се случи да стане реалност, особено во полето на електрификацијата. Рационализираната лесна композитна структура на каросеријата сега има 4 електрични мотори, генерирајќи комбинирана мощност од 1903 коњи и 3360 ньютон-метри вртежен момент, кога го контролира интелигентниот погон и векторирањето на вртежниот момент. Забрзувањето од 0 до 60 км на час трае само 1,65 секунди на патот до максимална брзина од 410 км на час. Ова се параметри наменети на видеоиграта, а како вели народот, каде има чад, таму има и огин.